Здраво, здраво. Во уште едно издание на Готвиме со Левел. Одлучив овие видеа да ги посветам на постите или да ви ја презентирам храната која што ја јадам во текот на овие велигденски пости. Се надевам ќе ви се допаднат јадењата. Започнуваме со една навистина прекрасна постна супа во која што додавам и една лажичка таан. Во супата ставам морков, зависи од големината, половина кромид. Доколку немате свеж лук, можете да ставите и стар лук. И додавам и малку прас. Ова сето се сецка, се додава вода и се става да врие. Јас како зачин доста ја користам вегетата, потоа додавам сушен магданос, вие доколку сакате можете да додадете и сол, доколку јадете послано јадење, и додавам малку хељда. Сето ова се остава да врие некаде, не знам, 20-тина минути, во зависност од големината на зеленчуците, колку сте ги исецкале. И на крајот додавам една лажичка таан, бидејќи таанот му дава густина, се разбира, и посебен вкус на јадењето. Вие не мора директно да го ставите, вообичаено се мати со вода, меѓутоа, еве, јас, бидејќи брзав да ја направам оваа моја супа или чорба, го ставив така таанот и го размешав во водата. Меѓутоа, вие би можеле одделно со една лажичка таан да ставите три-четири лажички вода и сето тоа со лажица да го измешате и подоцна да го додадете. Уживајте во јадењето. Пријатен апетит! Вршиме онлайн обука за деца и возрасни. Левел едукативен центар.